Општина Кочани ги известува организаторите на изборна кампања кои имаат потврдена листа на кандидати од Државната изборна комисија за избор на претседател на Република Северна Македонија и избор на пратеници во Собранието на Република Северна Македонија, дека согласно одлуките на Советот на Општина Кочани за утврдување на места за истакнување на изборни плакати и утврдување услови за добивање право за користење на места за истакнување на изборните плакати на подрачјето на Општина Кочани, на 4.4. со почеток во 12 часот во салата за состаноци во Општина Кочани, Општинската администрација ќе изврши ждребување за определување на редоследот на истакнување на изборни плакати без надоместок на организаторите на изборната кампања кои учествуваат на изборите за избор на претседател на Република Северна Македонија и избор пратеници во Собранието на Република Северна Македонија на места определени со одлуката на Советот на Општина Кочани. Организаторите на изборната кампања, за да може да учествуваат во ждребувањето, покрај потврдени листи, потребно е до градоначалникот на Општина Кочани да поднесат барање за користење на места за истакнување на изборни плакати најдоцна до 4 април до 10 часот.